Во врска со пресуд на Социјалдемократскиот сојуз, на кој бев денеска прозван, еве го мојот деманти одговор на нивните прашања. Под број 1. Изборниот предмет германски јазик. Јас не го воведов во Обштинското основно училиште Ванчо Прекиделчево. Тој пред 8 години и во двете училишта во Делчево беше воведен, а тогаш директори на училиштата беа кадри на Социјалдемократскиот сојуз. Исто така, во врска со ова прашање, сакам да кажам дека кај нас изборот на изборните предмети, вклучувајќи го и вториот странски јазик, без разлика дали е германски или француски јазик, се прави од страна на децата и нивните родители по пат на анкета. Ова е законска обврска која што е дадена во Законот за основно образование и во насоките на Бирото за развој на образованието. Ако тоа тие сметаат дека не е транспарентно и не е во ред, тогаш тоа е нивно мислење. Сакам исто така да ги прашам колегите во Социјалдемократскиот сојуз, кои што се и на видни позиции во таа партија, како и бивши директори на некои училишта, како не го знаат тоа, кога тоа е донесено токму во времето кога тие били директори. Исто така, како втор дел од оваа прашање, сакам да дадам одговор. Да, вистина е дека мојата роднина, односно сестрата на мојата сопруга работи во нашето училиште како професор по германски јазик, но од причина што на дадениот оглас таа беше единствен дипломиран професор по германски јазик во тоа време, која што ги исполнуваше, односно ги исполни условите за тоа работно место на тој оглас. Исто така сакам да ги прашам СДСМ, зошто не реагираа тогаш кога претходната директорка и покрет тоа што знаеше дека има дипломиран кадар по тој предмет, зема лице кое што не беше дипломирано, полагаше испити од трета година, изгора на се, немаше согласност за тоа работно место ниту од Министерство за образование и наука, ниту од Министерство за финансии. Кажано, со прост речник, значи немаше пари за тоа работно место. Па потоа, јас како директор, морав тоа лице да го обештетам директно од буџетот на училиштето. Во врска со второто прашање, точно е дека мојата сопруга, времено ангажирана во Обштинското основно училиште Ванчо Прекиделчево, со 4 часа, но не е вистина дека таа не се појавувала на работа. Секој вторник, онолку, колку што беше низиното време, таа беше присутна и во исто време работеше на еден проект во училиштето, тоа е Рома Ментори проектот, кој што е финансиран, беше финансиран од Ромскиот едукативен центар и беше во соработка со некои невладини организации и заедно со културно-уметничкото друштво Гоце Делчев како стручен соработник, таа беше на работа и тој проект освои две први места за наша радост, за нашето училиште.